Доколку до крајот на ноември владата не ги исполни барањата на незадоволните пензионери за линеарно зголемување на пензиите од 5000 денари, тие ќе формираат политичка партија, изјави денеска во Штип Соња Арсовска, претседател на локалниот иницијативен одбор. Ова здружение на пензионери премине во политичка партија до крајот на ноември, ако не ни се исполнат нашите барања. Образложението за ова е незадоволството од владата, но пред се од работата на раководството на Сојузот на здружение на пензионери, но и Партијата на пензионери, за која велат дека тесно соработува со власта. Глуви останаа на нашите барања и госпоѓа Тренчевска и премиерот Ковачевски, а најмногу и претседателот на Сојузот на здружението на пензионери на Република Македонија, госпоѓата Станка Трајкова, која е платена од нашите пари и треба да ги брани нашите интереси. Партијата што не застапува во парламентот, а тоа е господинот Илија Николовски, не ги застапува нашите интереси. Гледаме дека тоа е близок на власта, човек на власта и ги брани нивните интереси. На 11 октомври, Штипскиот иницијативен одбор ќе организира масовен собир на кој ги очекуваат сите незадоволни пензионери, работници и граѓани. Очекуваат комплетна поддршка за поголем притисок врз власта за побрза реализација на нивните барања.